А кога сме кај загадувањето, еве уште една вест поврзана со овој горлив проблем. По успешноста која ја доживеа Скопје 2014, во градот се крчка уште еден проект, а тоа е Скопје 2028. Идејата на градоначалникот е за 10 години главниот град да биде прогласен за Европски град на културата. Градоначалникот Шилегов изјави дека тој и неговите соработници веќе напорно работат на културната програма за проектот Скопје 2028 година. Како дел од програмата се споменуваат уметнички изложби изработени во техниката смок на плуќа, откривање мозаици составувани од PM10 честички, како и поставување на специјални инсталации од боци за кислород. За влюбениците на филмот ќе има и отворени кинопроекции, на кои наместо пуканки ќе се делат маски за дишење, а за уличната уметност ќе биде задолжено комуналното претпријатие кое ќе се грижи контејнерите да останат полни, а ѓубрето расфрлано во секое ќоше. За тоа како ќе помине целата манифестација за 10 години од сега, ќе раскажуваат оние кои ќе преживеат.